Засилен мониторинг на готовинскиот промет пред предстојните спортски, културни и забавни манифестации најавува управата за јавни приходи. Оттаму апелираат да ноќните обврзници да издаваат фискални сметки. УЈП и Викендов спровела контроли, а опфатени биле 195 објекти, од кои кај над 30 се констатирани неправилности, а при тоа некои од нив се и затворени. Утврдени се значителни одстапувања во услужниот сектор, како хотели, хостели, мотели, ресторани, кафани, барови и превоз. Во Скопје се контролирани 34 објекти, неправилности имало во 11. Недозволиво е реномирани деловни објекти, ресторани, барови, и тоа во строгиот центар на Скопје да се обидуваат да го изигруваат законот и наместо нови GPRS фискални апарати да користат стари апаратури, кои биле во примена пред воведувањето на GPRS фискализацијата. Во угостителската дејност констатирани се низа случаи на издавање на така наречени компјутерски сметки, кои се печатат со обичен нефискален принтер, односно користат паралелен систем кој не е врзан за централниот систем во управата за јавни приходи и издаваат сметки кои се разликуваат од фискалните. Новата директорка на денешната пресконференција рече дека нејзините заложби и делувања ќе бидат насочени кон јакнење на транспарентноста и професионалноста на даночната служба и пред се на неселективната борба на неплаќачите, а во интерес на граѓаните и државата. Од УЈП информираат дека интензивно работат и на имплементација на даночните реформи во делот на персоналниот данок на доход, кои опфаќаат поедноставување на процедурите за пријавување и плаќање на данокот.